Во пресред на Великденските празници, верниците влегуваат во финалните денови на строгите Великденски постови, кои опфаќа 7 седмици, трае 48 дена од прочка до Великден. За Великденскиот пост разговараме со отец Бобан Митевски, кој е наш гостин во студиото на телевизија Нова. Добре дојдовте. Добро утро, добро се најдов. Од кога воопшто почнале православните верници да постат? И што значи постот? Всушност, постот својот почеток го влече уште од рајот, од Едемската градина, каде што Бог им заповеда на нашите прародители, на првите луѓе Адам и Ева, дека можат да јадат од сите плодови во рајот, освен да вкусуваат од плодот за познавање на доброто и на злото. Всушност, тоа беше воспоставување на првичниот пост. И во однос на тоа, потоа верниците секогаш продолжиле да постат. И во Стариот Завет постоел постот, а тоа го согледуваме и во Новиот Завет. Во Новиот Завет и самиот Господ Исус Христос постел 40 дена, како што ни сведочи Евангелието, после неговото крштение во водите на реката Јордан. Според тоа, постот продолжува како начин на живот и начин на подвиг во православното живење, односно во животот на православните верници, затоа што тоа е, како што реков, еден начин на духовно искачување или на духовно подвизување. Како треба да се пости? Многумина сметаат дека ако се воздржуваат од мрсна храна популарно и дека постат, нели? Меѓутоа има многу поголеми димензии самиот пост. Да, постот е двоен, тоа е и телесен во однос на воздржување од специфичен тип на храна, тоа е храна од животинско потекло и потоа оној духовен пост кој што трае преку целиот на живот. Телесниот пост е само во еден период од годината или во неколку периоди, бидејќи ние имаме 4 големи пости, имаме еднодневни пости во среда и петок и плюс 3 еднодневни пости кои што се во пресрет на некој од празниците, како што е, например, отсекување на главата на Свети Јоан Крстител или пак празникот Крстовден. Треба да се пости не само со храна, не само со јадење на специфичен тип на храна, туку треба да се пости и духовно. Еден свет отец вели, кога постиме, треба да постиме не само со невнесување на храна, туку треба да пости и нашата уста, треба да постат и нашите раце да се отклонуваат од некакви дела, нашите нозе да не одат кон недобри дела и така натаму. Значи, треба да постиме буквално со цело битие, а особено да постиме и со помислите, спречувајќи го влијанието на помислите, односно на она кое што не искушува, па потоа да го претвориме во збор или во дело. И во однос на телесниот пост имаме така наречен постење по типик, односно по правило, би бил преводот на овој збор, кога постите се групираат во две групи, големите пости. Великденскиот и Богородичниот пост се постат на ист начин, односно од понеделник до петок се јаде храна подготвена без масло, сабота и недела се јаде масло, риба во Великденскиот пост се јаде само на цветници на благовештение, а пак во Богородичниот пост на празникот преображение. Потоа Божикниот и постот Петровденски се исто така поврзани. За верниците среда и петок е без масло, другите денови се со масло, а риба се јаде во сабота и во недела. Отец Митевски, што подразбира строгиот пост? Строгиот пост подразбира, значи, воздржување од храна, буквално воздржување од храна, односно минимално внесување на храна, и таа храна треба да биде, како што спомнавме, подготвена без масло. Затоа се нарекува строг пост или пост на вода, некои кажуваат. Исто така се користи терминот суво јадење. И постот, кога зборуваме за пост, без разлика дали е строг или обичен пост, и тогаш треба да знаеме дека не е, ако јадеме пост на храна, дека таа треба да биде количински, што ме постна, дека е оправдано да биде количински во голема мера. Нели, кога постиме, не треба да изнесеме сета постна храна на трпезата, туку и тогаш треба да се воздржуваме. Треба, значи, да бидеме умерени пред. Умерени, затоа постот е затоа и всушност воспоставен, треба да научи на тие две големи доблести во христијанскиот живот. Првото е послушанието, постиме од послушност кон Бога, затоа што Тој го воспоставил постот, и постиме заради тоа да се научиме на воздржување. И тоа воздржување потоа ни треба и во другите сфери, односно аспекти од нашето живење. Па може ли да се каже дека овие 40 дена за време на постот се тренинг, како треба да се однесуваме сите останати денови? Буквално, кога ќе размислиме логички... Тренинг на духот, не? Така. Буквално, значи, кога ќе размислиме логички, така и воспоставен постот во текот на годината. Одреден период се јавува, нели, одреден пост од големите, па потоа повторно, нели, не постиме, па повторно се јавува некој од постите. И всушност тоа е буквално
постојано едно тренирање за тоа како нели да бидеме, вкусувајќи го или искусувајќи го постот, подвигот во сегашниот пост, во Великденскиот пост, така треба да продолжиме да живееме се до следниот пост, кога јавувањето на тој пост треба повторно да не подкрепи, да не научи, да не упати на нешто духовно, односно да ги засилиме нашите духовни сили. Во комуникацијата со верниците, кои предпоставувам дека особено овие денови се повеќе ги посетуваат Божиите храмови, колку го практикуваат духовниот пост, воздржување од негативни лоши мисли или умереност и така натаму? Главно на категорија на луѓе кои што се, така го користиме терминот во црковени, кои што живеат буквално црковен живот преку литургии, преку посетување секоја неделно, односно секоја недела и секој празник на божествените литургии, не просто посетување на храмот, палење свеќи и заминување, туку останување додека трае литургијата, потоа кои што имаат свој духовен отец, кои што имаат свое молитвено правило, кои што се исповедаат, кои што се причестуваат и така натаму, тие постат, нали, и духовно и телесно. Има категорија на луѓе кои што го применуваат постот само во една насока дека тоа им служи како тип на диета. Потоа има и луѓе на организмот. Меѓутоа не и на мислите. Не и на мислите. Потоа има и луѓе кои што го користат, нели, традиционално. Најмногу се пости овој Великденскиот пост. Можеби не целосно, но првата и последната недела голем дел од луѓето го постат. Она што треба да се знае дека телесниот пост мора да биде придружен со духовниот пост. Духовниот пост не подразбира само воздржување на делата, воздржување на мислите и така натаму, туку подразбира и редовно посетување на богослуженијата, редовна молитва, дали во домот, дали во храмот и така натаму. Доколку ги нема сите овие аспекти, тогаш постот не ја доловуваме неговата суштина и не можеме да ги здобиеме вредностите кои што ги нуди постот. Послие, например, верниците за време од 40 дена или една седмица кој како одлучил да пусти независно, да размислуваат за тоа каква мрсна храна ќе јадат откако ќе завршат тие 40 дена. Воопшто, значи, затоа што има и таква категорија на луѓе. Така е. Воопшто не е ни важно мрсната храна во однос на тоа како ќе се јаде, нели, после постењето или во пресрет на некој празник. Трпезата или содржината на трпезата која што имаме воопшто не е запишана никаде во преданието на црквата каква треба да биде. Што со сиромашните кои што, нели, не можат да имаат специфичен тип на месо или специфичен тип на храна, како што се поврзува дека, не знам, требало да има јагне за Великден и така натаму. Не, тоа се само некои трендови или некои традиции кои што воопшто немаат контекст со хронично болните кои не можат да се точно, удадат на тој. Точно. Значи дека постот го постиме затоа што сакаме и не сме да биде измачување, туку треба да биде средство за подвиг. И затоа ние имаме, например, за оние категории на луѓе, како што се трудниците, оние што физички работат тешко, оние кои што се во специфична психофизичка состојба, се разрешува постот. Значи, ако не можат строг пост или ако не можат целосно постот да го истераат на начинот на кој што предвидува правилото, тога што им се разрешува преку благослов од одреден свештеник кој што е нивни духовен отец и кој што тие го посетуваат. Така што ние не можеме од трудницата да бараме да пости строг пост од понеделник до петок без масло или пак од онаа која што дои и така натаму. Така што тука се применува оној пристап на црквата кој што се нарекува снисходење или поекономија, кога заради специфичната состојба се разрешува постот со цел верникот да може да пости, ама да пости согласно своите психофизички сили. Ви благодарам за гостувањето во вистите на телевизија Нова. Се надевам дека ја разрешивме дилемата како и зошто треба да се пости. Иако е разговарано до сега многу пати, но се надевам дека успеавме да го задржиме вниманието на гледачите и да им објасниме. Ако дозволите, тука само ви посочил дека круна на постењето е причестувањето, но и не е доволно само да се пости за да се причестиме, туку својата духовна состојба, односно тоа дали сме постеле духовно, треба да го провериме со свештеник преку светата тајна исповед. Така. За да пристапиме кон светата тајна причест, не е доволно само да постиме, туку треба и да се исповедаме, односно да провериме дали сме достојни и дали сме доволно подготвени, подобро е терминот да се употреби, за да се причестиме. Затоа апел до сите верници да не пристапуваат кон причест доколку претходно не се исповедале, односно не ја провериле својата подготвеност за светата тајна причест преку светата тајна исповед. Со овој апел јас би го заокружила разговорот и уште еднаш ви благодарам. Благодарам и вам. Кога сме веќе кај Великденски